Рударите од САСА синоќа ги тргнаа блокадите, а рано утринава се вратија во јамите на своите работни места. Штрајкот е ставен во мирување по синоќешните разговори во владата меѓу раководствата на Сојузот на синдикатите на Македонија, Мултиетничкиот синдикат за образование, Синдикалната организација во Македонска Каменица и менеджерскиот тим на Рудникот. Председателот на Синдикалната организација на МЕСО во САСА, Сашо Јованов, вели дека блокадите од локалниот пат кој води кон Рудникот се тргнати синоќа по 22 часот и 30 минути. Договорено е преговорите да почнат во наредните 2 до 3 дена. Од наша страна ќе ги водат членовите на управниот одбор на Синдикалната организација на МЕСО од Македонска Каменица. Јас ќе бидам координатор, но нема на лице место да бидам на преговорите. Слободно ќе комуницирам со раководството на Рудникот и ќе им ги доставувам барањата. Вчерашниот договор го постигнавме во интерес на рударите. Јованов потенцира дека штрајкот е ставен во мирување. Во текот на наредните денови ќе се преговара пред се за барањата за повисоки плати и за подобри услови за работа на рударите.